Добро вечер во уште едно издание на 24 анализа. Завршните чекори околу преговорите со името се прават токму на годишнината на владата предводена од Социјалдемократскиот сојуз. Лани токму на овој ден во законодавниот дом почна расправата за избор на новата влада. Една година потоа премиерот Зоран Заев се пофали дека во Македонија се живее слободно и подобро. Опозицијата критикува, граѓаните поделени. Зоран Заев во овие моменти реферира за преговорите за името и договорената рамка во Брисел и пред сопартиците на Централниот одбор. Состанокот е во пресрет на телефонскиот разговор кој што го најави самиот Заев со неговиот грчки колега Ципрас. За една година влада за преговорите со Грција за името вечерва во телевизија 24. Мој гости Тодор Пендаров, колумнист, Никола Дујевски, универзитетски професор. Добро вечер. Александар Спасеновски, универзитетски професор. Александар Спасов, универзитетски професор. Добро вечер. Факултет Јустинијан Први. Да почнем од вас, Пендаров. Добро. Не знам дали со името или со една година. Ајде со името прво да. А добро, со името денеска на... Мене, ја би почнал прво со денешната патетична пресконференција на председателот на владата, со цела влада, а германците би рекле Балканише су штенде, бидејќи нигде во свет, тоа го правеше предходното, ова само континуитет. Нигде во свет нема такви пресконференции посветени на една година од работењето, нацртани сите, али добро. И слушавме за името тоа што го слушавме, дека премиерот носто зборува дека сега сме најблиску до решение, че биде драго да биде тоа решение задоволително за сите нас, односно да биде, да не биде ерга омнес, кој што и самиот премиер често пати зборуваше, да не биде во внатрешна потреба, значи да нема отварање на уставот. Јас во ова телевизија многу пати сум зборувал критички за односот на бившата влада до, воопшто до ова прашање со името, до етничките прашања за македонскиот народ. Стално сум тврдил дека не искам да бидам антички македонец, дека сакам да бидам словен по своите корени. И сега, ако до сега сум македонец, утре бидам северен, горен или не е важно каков македонец, тоа не сакам. Ако треба мојот јазик да се вика северно-македонски, тоа не сакам, на тоа се мои лични работи. Значи, околу името останува да видиме тој фамозен телефонски разговор на господинот Заев и Ципрас. И нивната средба преспа не е убав град, преспа е убаво езеро. Денеска лапсус лингва е, го сметам тоа. Мислеше на ресен, не мислеше на преспа премиерот. Но ако одиме со во тоа да се прифатат комплетно сите услови што не ги поставуваат грците, мислам дека нема да биде добро. Посебно не ерга омнес, бидејќи ерга омнес, мислам професорите подобро ќе го објаснат од мене. Ерга омнес важи само за надворешна употреба. Односно ерга омнес кој се употребува како термин, се мисли на меѓународните односи, не се мисли ерга омнес на внатрешниот правен и уставно уредување на една држава, барем по меѓународно право е така, барем ја така сум учел кога сум студирал меѓународно право. Но останува да почекаме на тој фамозен телефонски разговор, да видиме што ќе рече. Ајде, кога тргнувме на македонски. Едно е факт дека навистина е така, никогаш не сме биле поблизу до решение. Преговорите се во завршна фаза, тоа го споделија со нас тие кои што се вклучени во преговорите, министерот Димитров и некоја работна група која што и во моментов веројатно е во Атина. Јас очекувам, без личните ставови кои што господинот Пендаров ги искажува, да не бидеме докрај задоволни, но и да не бидеме докрај незадоволни. Веројатно решението ќе биде, тоа ќе се случи. Се повеќе оној оптимизам кој што го имавме пред 3 месеци, па потоа малку спласна, сега повторно е во навиделина, затоа што се гледа дека поголемиот дел од народот е подготвен за решение. Какво ќе биде тоа решение, веројатно, ни самиот Заев денеска не знае, а не па ние да можеме да предпоставуваме. Меѓутоа, ако е тоа директно, строго поврзано со европските интеграции на државата и со членството во НАТО, верувам дека нема да бидеме докрај незадоволни од таквото решение. Наистина, како вовет кон целата дебата, можеме генерално да соопштиме дека Република Македонија според мене се наоѓа во еден исклучително тежок, драматичен историски период кој што во голема мера ќе определи нејзината иднина. Иако до пред некое време говоревме за Република Македонија пред 2001 година
и Република Македонија после 2001 година, кога беше комплетно уставно редефинирана, сега веројатно ќе зборуваме и за еден трет период во развојот на нашата држава, односно на Република Македонија после 2018 година. Сакам да кажам дека со оглед на карактерот на темата за која што се дискутира, тоа име, имено уставното име на Република Македонија, навистина сметам дека она која што и недостасува на Република Македонија, на јавноста, на граѓаните, на сите нас, е малку поголема информирано за карактерот на целиот процес, бидејќи става на збор за тема која што не тангира сите нас лично, со која ова држава треба да живее, и оттаму одговорноста која што врз своји плеќи, врз свој грб ја имаат преземено политичарите на Република Македонија, не знам дали се свесни колкава е, колку е голема, и решенијата кои што ги носат, какви последици ќе предизвикаат врз развод на Република Македонија. Оттаму сметам дека е особено важно, барем во ова преостанато време, доколку, како што следиме од средствата за јавно информирање, се надзира некакво решение, е особено важно да се постигне консензус помеѓу сите релевантни политички чинители во Република Македонија, заради тоа што тоа е најголема гаранција дека опцијата која што како држава ќе ја одбереме, независно дали ќе одбереме да се договориме или да не се договориме, ќе биде најисправната. На Република Македонија е потребен консензус помеѓу клучните политички институции, шефот на државата и премиерот на владата, особено во светло на водењето на меѓународната политика и врските кои што произлегуваат и правото од Усовот на Република Македонија, и секако помеѓу клучните политички фактори. Ниту едно сериозно политичко решение во Република Македонија не може да биде донесено на начин на кој што се сака, доколку се нема постигнато консензусот во однос на овие две институции, во однос на клучните политички чинители, а не пак прашање какво што е уставното име на Република Македонија. Спасов, имам можности овде за дебата, ама потоа, да, бидеќи произлегува многу прашања, уште вас да ве слушнеме како едно воведно излагање. Па добро, да не се повторувам, сите кажа дека очигледно дека сме релативно блиску или барем блиску до некој предлог за кој што ќе треба да се изјасниме. Аз тука се согласувам дека важно е да има консензус помеѓу сите, бидејќи ова не е прашање од дневно политичко значење, туку е прашање од национално значење, значи битно за иднината на оваа држава. Меѓутоа, не смееме да заборавиме дека ова прашање е цврсто поврзано со нашите ЕУ и НАТО интеграции, дека сега влегуваме во еден период кога може да биде прашањето злоупотребено од страна на еден антизападен, анти-ЕУ, анти-НАТО кампус, кој што постепено се формира и кој што легитимната грижа околу тоа како ќе се заврши спорот кој што Грција го има со нашето уставно име, може да да употреби за да води анти-ЕУ и анти-НАТО кампања. Тој кампус секогаш ќе најде по некое прашање кое што ќе го користи, но имајќи ја предвид високата сензитивност на ова прашање, мислам дека Република Македонија тука се согласува, влегува во еден драматичен период, да не заборавиме дека Црна Гора кога се придружуваше кон НАТО се соочи со обид за државен удар, нели упадна вооружени луѓе и тој државен удар беше спречен. И тоа не беше шега, што значи треба да го имаме тоа искуство и да бидеме подготвени да ги браниме нашите стратешки национални интереси, а тоа е членството во ЕУ и во НАТО. Во однос на самиот карактер на решението околу спорот за името, важно е деноминаторот, односно одредницата која што ќе биде евентуално договорена во рамките на решението, да од неа да не може да се изведуваат поими кои што ќе го тангираат идентитетот на македонците, односно македонскиот народ. Да бидам јасен, под идентитетот на македонскиот народ се подразбира македонскиот јазик, македонскиот народ како етничка заедница, се разбира македонската култура, односно македонската традиција. Тоа е особено важно затоа што доколку деноминаторот, односно одредницата се користи понатаму и за изведување на поими, тоа сериозно навлегува во идентитетските прашања. И конечно во однос на Ерга Омнес, во меѓународните односи, ако само го гледате Ерга Омнес, тоа точно се однесува и за билатералните, но и за мултилатералните односи, но самиот поим Ерга Омнес, антипод на тоа е интерпартес помеѓу страни, може да се употребува и за внатрешна употреба, значи Ерга Омнес само по себе ако го преведете од латински, значи за се према сите. Да. Така да треба да направите дистинкција за сите во меѓународните односи за под Ерга Омнес. Самиот поим Ерга Омнес не може по себе да биде ограничен само на меѓународните односи, треба да биде додефиниран. Дали се однесува Ерга Омнес во меѓународните односи? И привремениот или спогодба во НАТО, тоа јасно го за Обединените нации тоа јасно го дефинира дека станува збор за меѓународниот промет, а не за внатрешен. Но сега можеме ние да се мислам цело време зборувате нашиот национален интерес ЕУ и НАТО. Се споменуваат македонски народ и македонски јазик.
Нема, се става во преден план ЕУ и НАТО. Јас сум зел и за НАТО, сум бил секогаш. И секогаш сум пишувал дека тоа е иднината на Македонија, ЕУ и НАТО. Второ, не ми се допаѓа правење дека постојат антинатовски групи и групации. Антинатовски групации постојат и кај нас и во Соединените Американски држави и во било која држава, и тоа е демократија. Ќе се сложите со тоа. Тоа е сега акутна опасност за Република Македонија. Значи, остете ги нека нека бидат антинатовски, ако сакаат да бидат антинатовски. Не е проблем тоа. Тоа е демократија. Секој има право да се определи, значи, но... Значи, во многу држави кои влегува во НАТО, не се направи референдум, бидејќи немаше да помине. Кажем, пример, Словенија немаше да помине НАТО на референдум. ЕУ, да, НАТО немаше да помине. Па отидува преку парламент. Значи, да не дисквалифицираме одредени групи кои, ете се, кои што велите вие, анти-НАТО. Значи, стално ни се, и уште нешто што не ми се допаѓа, стално зборувате за некакви историски моменти. Ова држава има нонстоп историски моменти, ние нонстоп произведуваме историја, но ништо не учиме од историјата и ни се повторуваат историските грешки. Сакате од 903-та, па сакате 41-ва, па сакате понатаму и понатаму. До 91-ва, септември, 8 септември, со хемафродитно референдумско прашање, излеговме да се определиме дали сме за самостојност или не сме за самостојност. Ние тогаш, сите од нас бевме, тогаш не ни можевме да гласаме. Може би прашањето треба да биде. Не, ние знаеме сите, тоа може би треба да вас зашто изгласавте во таква ситуација, бидејќи вие тогаш бевте на тој начин бевте и новинар во тој период, ако не се лажам. Во тој момент, во тие историски моменти, за жал, не живеам. Нешто не се побунувавте многу и се остававте на овие генерации, ние да ја средуваме работата. Не е проблем некој да биде отворено дефиниран и анти-ЕУ и анти-НАТО, тоа е лична политичка определба. Проблемот е што политичко пределба да, и на група и на партија или на било да, апсолутно, меѓутоа тој кампус кој што мислам дека е надпартиски, значи јас не би го врзал со само една конкретна политичка групација во Република Македонија, како и заложбата за ЕУ и НАТО што е надпартиска во Република Македонија, има потенцијал да ја дестабилизира Република Македонија. Тоа не е кампус кој што е исклучиво филозофски клуб или дебатен клуб каде што можеме ние да дебатираме во однос на предностите или на статуци за членство во ЕУ во НАТО. Гледаме од искуството, последното искуство на Црнагора, да не зборуваме за трагедијата во Украина, таа е подалеку, но еве да бидеме поблиску во Црнагора, дека тој клуб има, ајде да го наречеме клуб или кампус, има можност потенцијално да донесе дестабилизација на Република Македонија, бидејќи паралели со Црна Гора кои не ви стојат. Може вака само апсолутно стојат паралелите, бидејќи и Република Македонија и Црна Гора за жал се под негативното влијание на своите, на својот северен сосед, за жал, и споделуваат една иста традиција на долга борба на референдумот во Црна Гора, на долга борба, само да довршам, на една долга борба да се оттргнат од ова малигно влијание и да настапуваат во согласно со своите стратешки национални цели. Тоа е паралелата помеѓу Македонија и Црна Гора. Можам да публичам спасеновски дујски паралела од ова што можеби Спасов го зборува. Да. Веројатно алудирате на Русија, иако цело време зборувате антинатовски групации. Ја не предпоставам дека мислите овде на некои политички групации, како што ја знам, политички партии. Не, надпартиски се тие групации. Тие се надпартиски. Исто како што ПРО-ЕУ и НАТО се надпартиски, така и овие се на нив, да, не ги врзува конкретна политичка партија. Кога споменувате Украина и Црна Гора, мене ми паѓа на памет Русија. Е сега, каде е поизразено руското влијание, во Македонија или во Грција? Мислите во Црна Гора? Тоа ја влече паралелата дека Црна Гора при влезот во НАТО се соочила со обид за државен удар. Тогаш дури одеа со спекулации дека постоел обид за атентати на Джукановиќ. Да. Така е. Мислам дека вечер има исклучително добри соговорници и дека може би е подобро наместо да си реплицираме еден на друг, да објаснуваме едно по едно тоа што навистина е тема на вечерашната емисија. Влијанието на Русија е несомнено, меѓутоа мислам дека Република Македонија е малку помалку сензибилна на таквите прашања, бидејќи ние немаме некои посебни врски со Русија, за разлика од Црна Гора во која што има многу српско население кое што се идентификува со Русија, така да го почитувам ставот на колегата, меѓутоа мислам дека во Македонија барем во овој период сега се уште немаме толку силни влијанија и не треба да не загрижуваат ваквите односи. Ние имаме многу пријатели и на исток, се уште, и на запад, кои што нема да не остават сами во целиот овој процес.
доколку ја добиеме поканата сега за членство, процесот на ратификација во државите членки ќе трае одреден временски период, јас мислам дека во сето тоа време ние ќе бидеме поддржани од Русија. Спасионски, како во НАТО или да, да почнеме преговори со Европската унија? Проблемот во однос на сегашна состојба е во основа многу едноставен заради судирот на два големи приоритети, на две големи цели или на две големи лични залагања на секој од нас како граѓан на Република Македонија. Од една страна, според сите анкети од независноста до денес, можеме да видиме дека е огромна, драматично висока поддршката на граѓаните Република Македонија за интеграција на државата во Европската унија и во НАТО. Веројатно до скоро немаше ниту една политичка партија која што имаше поинаква концепција за надворешно политичките приоритети на нашата држава, освен интеграцијата во Европската унија и во НАТО. Впрочем, ако го следиме историскиот тек или развојот на интеграцијата и во НАТО и во Европската унија, ќе видиме или ќе заклучиме дека подеднакво тоа е резултат на залагањата или на достигнувањата и на македонската левица, и на македонската десница, и на партиите на етничките заедници. Од друга страна пак, доколку настапиме сосем искрено во однос на прашањето за името, не верувам дека постои човек во државата, доколку опрашате каква е неговата позиција, кој е неговото лично чувство за тоа како Република Македонија треба да се именува себе си. Тоа е право кое што е стекнато дури и со највисоките меѓународни конвенции и тоа е една природна состојба која што одговара на цивилизацијскиот дострел на светот во кој што живееме денес. И оттаму Република Македонија се наоѓа соочена или политичките партии или власта, ако сакате, со една ситуација како да си го задржи собственото човечко, државно, национално достоинство, преку правото да се именува така како што се именувале генерации пред нас и генерации во иднина, а од друга страна да обезбеди во согласност со реалностите на меѓународната политика некакви услови за пристоен живот и долготрајност и долговечност и стабилност на Република Македонија како дел од овој Балкански полуостров. Од друга страна пак во светло на овие геополитички превирања, спомнавте влијанието на Русија, го спомнавте се по изразените толкувања дека светот се движи кон нова биполарност и таа натаму, Република Македонија дополнително обременета од страна на меѓународната заедница заедно, како и Република Грција, впрочем, да најде решение за овој долготраен, деценијски, нефер спор за држави и за народи како што е Република Македонија и македонскиот народ. И тука е таа филигранска, би рекол, уметност. Тука има огромен број на предрасуди. Има огромен број на интереси кои што се противат на интеграцијата на Македонија во НАТО или на проширувањето на НАТО. Имате други интереси кои што на кои не им одговара стабилноста на Македонија. Меѓутоа, и во едниот и во другиот случај, според мене, почетокот и крајот на се е поврзано со достоинството на Македонија и со достоинството на народот на Република Македонија. Овој народ не може да прифати решение кое што на крајот на кришчата ќе предизвика нови историски, повторно ќе употребам зборот историски, но нови драматични проблеми кои што ќе раѓаат нови национални фрустрации. Почетокот и крајот на овој спор би рекол и се надевам дека ќе успееме да изнајдеме некој решение во кое што ќе се сочува достоинството на нацијата од една страна, правото да се именува онака како што се именувало со години, но истовремено ќе најдеме начин да ги откочиме европските интеграции. И ќе завршам, сметам дека овие обновени разговори, ако сакате, овие серија на средби на различни нивоа, на крајот на криштата имаат еден друг ефект. Придонесуваат за намалување на стереотипите, на предрасудите, на непознавањата помеѓу политичарите, помеѓу елитите, помеѓу граѓаните, помеѓу луѓето од двете страни на границата. На крајот на криштата, во основата на овој проблем, според мене, е поврзано малку и со стереотипи. Јас мислам дека... Кој што доаѓаат од наше движност? Сега е време за малку помудро одлучување. Политичарите треба да ја завршат работата. 25 и повеќе години, една цела генерација, ние изгубивме, само затоа што имаме абстрактен проблем. Проблемот за кој што вие зборувате и јас го знам, и јас го препознавам. Меѓутоа треба на граѓаните да им се објасни. Македонија не е прва во меѓународните односи која што има ваква позиција. Силните го прават тоа што можат, слабите го прифаќаат тоа што мораат. Не сме први нити во интеграциите со Европската унија, нити со НАТО. Да не зборувам што Словенија и колку плати репарација на Италија затоа што во некое село италијаните Словенците стрела. Не е важно. Ама воопшто не е тоа што го зборуваат. Словенците кои се оцепија ги вратија, ги платија, оние што беше станато од осиските споразуми. Тие има спор со територија. Да. Се договараа околу Пиранскиот залив, едните го викаат, другите се водрискувала. Седна
Пахор и Косор се договорија, се откочи патот на Словен, на Хрватска кон Европската унија. Србија ја чека нешто слично, ќе мора да го редефинираат односот кон Косово. Зборуваме за прашања кои што се присутни на Балканот, но ние веројатно и сега, а може би и во времето наназад пропуштените шанси, сме во најповолна позиција. Треба да седнеме и конечно да расчистиме со ова. Абстрактно прашање кое што не до толку задира во моето лично чувство, во националниот идентитет. Време е за посилни одлуки, време е ова прашање да се стави на страна и да се обидеме да се приклучиме таму многу повеќе од колку да гледаме во историјата. Европската унија ќе трансфер, ќе промени, ќе промени идол, државата во многу обштествени полиња. Во ова светло идол само кратко. Трнав заврши со констатацијата дека сочувањето на уставното име, принципијално кажано, е врвен приоритет на, би рекол, сите политички партии. Кој ги да прашате принципијално и го одговорил исто. Од друга страна, истиот одговор ќе добиете и во однос интеграцијата во Европската унија и во НАТО. Значи, можеме да заклучиме дека стратешките, принципијалните, првичните позиции на сите релевантни политички фактори со одветни институции во Република Македонија во однос на тоа каков е амалгамот во овој политички момент ист. Во таа смисла, единствено кое што сметам дека недостасува е причина за сериозни стравови како од страна на политичките партии и институции, а особено од страна на граѓаните Република Македонија, е неинформираност. Ние имаме едно, би рекол, политичко солирање во долг временски период од страна на институциите, кое што, еве дури да предпоставиме дека ќе резултира со некаков договор, ќе предизвика серија на правни и на политички последици. Од една страна, вие имате уставната позиција на шефот на државата, која што му гарантира многу поголема вклученост во водењето на меѓународните односи Република Македонија и во однос на стратешките државотворни прашања. Од друга страна пак, евентуалниот договор, онака како што се најавува дека би бил постигнат во форма на меѓународен договор, подлежи на ратификација во Македонското собрание, која што има процедура на закон. Таквиот закон треба да биде подпишан од страна председателот на Република Македонија. Јас го поставам прашањето како ние мислиме да изведеме одредена процедура или да имаме поголема политичка тежина во разговорите со Република Грција кога имаме институционално нееднинство. Од друга страна, како очекувате вие поголема прифатеност на договореното или на недоговореното, доколку најголемата опозицијска партија е исклучена од разговорите? Значи, сакам да кажам дека, независно каков ќе биде исходот, дали тоа ќе значи одблокирање на интеграциите, надминување на кризата и влез на Македонија во НАТО, или на крајот на кризата, како што кажа и подпредседателката, односно министерката за одбрана, дека не е крај дури да немаме договор за името со Република Грција, нужно е потребно да постои единство околу тоа што е подготвена Република Македонија да прифати, а што не. Доколку постои единство во однос на прифаќањето, многу полесно ќе се заврши една формално правна процедура низ собранието која што завршува кај шефот на државата, и второ, доколку не се заврши, заедно ќе споделиме одговорноста како граѓани, политичките партии меѓу себе, општеството заедно во однос на непостигнувањето на договор со Република Грција, заради тоа што сепак рековме дека црвената линија за Република Македонија е достоинството на народот. Врска со информираност и неинформираност. Прво треба да мислам дека знаеш дека вакви разговори не се прават пред очи на јавност. Ама не се прават пред очи на јавност. Тоа е факт. И грчката опозиција се жали дека не е доволно информирана. И не се сегашна опозиција. Се сонесува до председателот, гледано формално правно си во право, но актуелниот председател, Бога ми, ќе бидам груп, мислам дека не заслужува да биде не знам колку добро информиран. Бидејќи заради него се ги имаме у Грција двајца ослободени. Знаете на што мислам. Така да во однос до актуелната личност која врши функција председател на држава, многу пати сум напишал јавно, сум кажал дека неам баш некој високо мислење, но тоа е. Ние го гласавме. Не ни го ставија некој надвор. Значи, не прифаќам дека требало сите да бидат информирани. Се знае кој ја води политиката, точно е председател, има улога во надворешната политика, едно уставно правно, што имаме таква личност, тоа е наш проблем, но не знам што подразбираме, не знам колку да бидем информирани. Ја водат, кој ќе го донесат решението, треба со решението да излезат и да одиме референдум. Но, сега што сега што имаме? Имаме сега некои чудни, типични, она што го кажав на почетокот, балкански работи, балканичен суштенје. Се прво, договорот со 61 глас ќе помину парламент, па после идеме на референдум. Смешна работа.
Мислам, зашто? Затоа што тој 61 пратеник, потоа во кампањата, ќе се користи. Еве ме прифатив, најде се излезе да гласовите. За, мислам, еден нетипичен начин, кој што беше нетипично 91 година, кога вие сте биле деца, кој што рече Мишко, ние старите сме утнале работата. Значи, и тогаш што едно нетипично, нити правно, нити уставно референдумско прашање, и сега повторно ни се повторува историјата. Тоа што велам, дека ние не се учиме својата историја од историските грешки. Затоа, да, треба национално единство. Но националното единство ќе биде кој ќе дојде актуелната влада со рече, рече, еве, ова е решението, седнеме, разговараме. А сега, нека се водат, преговорите така, како се ги водат. Значи, прво, во однос на фазноста на решението. Фазноста на решението има абсолютно своја логика. Од најмалку две причини. Едната причина при фазноста на решението е тоа што фазите во решението, односно првата фаза во решението е директно врзана со добивањето датум за почеток со преговори со ЕУ и и со поканата за членство во НАТО која што треба да стигне 11 и 12 јули. Значи тоа е многу важно, нема потреба Република Македонија да се избрзува во имплементирањето на таквиот договор, додека Република Грција не си ги спочитува евентуално преземените обврски врзани со интеграцијата на Република Македонија во ЕУ и НАТО. Второ, битно е фазноста на решението затоа што низ фазите може евентуално да се постигне некаков консензус и тука се согласувам за потоа ова прашање да не се користи како национална травма. Но ја би сакал да бидам малку подиректен. На Балканот, односно овој дел од Европа, постојат две отворени прашања. Едното нема потенцијал за конфликт, македонско-грчкиот спор, како нема сигурно Македонија и Грција да влезат војна дури и да не се реши овој проблем. Второто е косовското прашање. Изборот е сосема јасен. Самиот Вучич ни кажува дека Србија треба да се подготува за конечното решение на косовското прашање. Македонија треба да побрза, да не биде вториот проблем што ќе се решава македонскиот проблем. Проблемот на Грција со Македонија треба да се реши пред косовското прашање. Зошто? И тоа најотворено го тврдам, бидејќи ако овој проблем остане, при решавањето на косовското прашање, Србија следејќи ги своите легитимни национални интереси на наша штета, ќе ја злоупотреби Република Македонија како и многу пати досега кога Македонија била жртва на српско-албанските проблеми уште од времето на Југославија на Косово. Редовно при српско-албанскиот конфликт два големи народа кога влегуваат во конфликт на Балканот, македонците, Македонија и македонците, македонскиот народ, со оглед на тоа што ова е наша единствена национална држава, испаѓале жртви. Треба да се побрза и да се остави последно да биде косовското прашање, а не македонското прашање да се реши. Барате заштита од некој трет. Се слагаме со тоа што го вика тоа дека кога има конфликти меѓу србите и албанците, ние сме монетата за подкусурување. Знаете зашто? Затоа што 71 година Чосич од Централен комитет на СК на Југославија вели вака, животнот простор на албанците е Македонија. Македонските тогашни комунисти, јас сум член на таа партија, само на во она словенечката која ја сруши викате бие Југославија, кјутеа. Токму така. Чуте, и направија стратешка грешка. Политички елити, немојте да барате сега НАТО ќе ве брани. И направија стратешка грешка. Сега, за да не ја повториме таа стратешка грешка, по овој проблем, бизарен проблем, кој што Грција, ке нагласам, го има со нас, треба да се реши пред најголемиот проблем, кој има и конфликтен потенцијал. Кој јавно тераше 91 година да донесеме устав со кој ги скративме правата на нашите албански сограѓани? Не, јас зборам тука за косовското прашање, не за... Могам? Косовското прашање преку сензибилизирање... Преку сензибилизирање на македонските албанци, кои логично се солидаризираат со своите сонародници во етничка смисла на Косово. Важно е да постигнеме договор со Грција, нека се договорат политичарите, односно вклучените во процесот на преговори. Дека Спасеновски цело време зборува, го говореше ова, како да стигнеме до достоинствено решение и може ли да стигнеме до достоинствено решение кое што нема да ги повреди чувствата на македонецот, како да стигнеме до тоа решение? Има лидерски средби, информирана е опозицијата, не дека не е информирана опозицијата, гледам дека и председател бараше на писмено да му го дадат последниот предлог Република Линденска Македонија, последниот став кој што го видов е дека е против ерго омнес употреба, тоа е ставот на председателот, како да стигнеме до достоинствено решение? Јас мислам дека секое решение за кое што ќе се договорат Грција и Македонија ќе биде поддржано од народот и во Македонија и во Грција ќе биде достоинствено решение. Сигурно ниту грците ниту ние нема да прифатиме такво решение, но мислам дека таа варијанта сега е се помалку можна. Решението ќе дојде наскоро. Добро е тие да се договорат во текот на наредните неколку денови, да се остави простор
да потоа секој дома. Јас мислам дека Ципрас има посериозен проблем да го изглади ова во Грција, отколку Заев во Македонија. Овде не сме далеко од решение. На крајот на криштата, Заев има посилна поддршка отколку што има Ципрас. Ципрас до година ќе оди на избори. Тој мора да мисли и на тоа. Заев има покомотна позиција. Затоа сметам дека може би во оваа временска дистанца сега, 2018 година, достоинствено решение какво што било можно да се постигне пред 20 години, особено пред 2-13 години, не е можно. Но тоа ни сигурно нема да биде недостоинствено решение. Ние, најдобрите можности да го решиме ова, веќе сме ги пропуштиле. Сега сме во фаза, ајде да не велам земи или остави, меѓутоа мислам дека многу повеќе ќе добиеме отколку што ќе изгубиме со решението. Имам впечаток дека, до тројцата, имам впечаток дека како влегуваме во преговори со Грција од 91 наваму, како не успеваат преговорите, секои следни преговори добиваме се полоши предлози и полоши предлози. Јас, имам од 2008-та на... Да. Зошто? Тоа е мамката, ние сега, што видите вие, сите дај да го решиме ово веќе една за секоја, затоа што вие, кога ќе прашите и помлади од нас, тие ќе ви кажат, што мислите за името, тие ќе ви кажат, дај ми поголема плата. Као една незаинтересираност во однос на... Добро, мислам дека тип на поедноставувања ти служат за да добиеме една импресија за тоа во која нас ако сакаме да ги сообщиме нешто, да меѓутоа не се до крај вистините. Искрено гледано, како што во духот на оно што претходно се спомена, сметам дека тоа е многу точно дека постоја многу прилики низ најновата македонска историја кога ова прашање можеше да се надмине на многу побезболен начин од страна на политичките лидери, меѓутоа заради едни или заради други причини и така натаму, се наоѓаме во состојбата во која што денеска се наоѓаме. Во однос на достоинственоста на самото решение, сметам дека е исклучително тешко, драматично, тешко е тоа да се постигне, особено заради фактот што вие преговарате за нешто кое што е толку интимно и ви припаѓа на вас. Самото по себе разговорот е недостоинствен. Меѓутоа, како што споменавте, во меѓународните односи, освен силата на меѓународното право е и реалната моќ на државите, Република Македонија си има, пред Република Македонија си има исправена една, би рекол, политичка планина во однос на овој спор кој што ги има со Република Грција и не би имал таа храброст да говорам за достоинствено и за недостоинствено решение, бидејќи единственото достоинствено решение е името Република Македонија. Но, сега, повторно... Во сите меѓународни документи сме поранешни го Словенска Република Македонија. Да. И нас тоа што ни... Одблокирање на европските и на евроатлантските интеграции. Нас сите ни изгледа ирационален проблем на кој ќе не сакам да звучи клише, меѓутоа мислам дека една од суштинските фалинки во односите помеѓу Република Македонија и Република Грција е огромното ниво на политичка недоверба и политичко непознавање помеѓу општествата од двете страни на границата. Пред некое време да не звучам непрецизно, меѓутоа релативно лесно се наоѓа на интернет една анализа на еден реномиран грчки институт на прашањето значи беше спроведено истражување на прашањето што мислите кој народ, каков народ живее во Република Македонија, околу 60% од населението во Грција смета дека овде живеат муслимани, а не православни христијани. Значи, станува збор за две држави кои што практично се соседни и во тоа смисла само е потврда за едно огромно ниво на непознание. Сакам да кажам дека нас ни недостасува градење на мерки на доверба. На политичарите требаше да им предходат, сега за жал веќе доцна, серија на такви мерки на градење на доверба. Пред да имаме средба на министри, на премиери, на политичари, на лидери на партии и така натаму, требаше таа културна размена, тоа меѓусебно запознавање да биде многу поголемо заради тоа што основниот проблем во односите помеѓу Република Македонија и Република Грција, тоа го имам повеќе пати споменувано, е инфлацијата на лоши вести. Вие не можете да очекувате надминување на одредени стереотипи и поголема храброст на политичарите кои што гледат како ќе ги добијат следните избори или како да загубат со помал резултат, да постигнат политичко решение, особено го мислам за политичарите од Република Грција, кога имате толку голем создаван анимозитет кон Република Македонија, кој што се граничи и со
евентуална, како би рекол, евентуална дилема дали воопшто има капацитет да екзистира или треба да екзистира ова нација, со оваа држава. Ја се извинувам. Благодарам. Значи, достоинствена Македонија веројатно е држава членка на Европската унија и на НАТО. Достоинствена држава е држава во која што владее правото, борбата против корупцијата е на високо ниво. Достоинствена држава е држава од која што младите нема да се иселуваат со темпо какво што го прават сега. Достоинството се мери и по стандардот на живење, кое што во моментов во Македонија е на очајно ниско ниво. Достоинството се мери и по бројот на средношколци кои што секоја година завршуваат, а се намалува. Достоинството е во принципите и политиките кои што се спроведуваат, а тоа може да се случува во еден ваков свет, кога сме дел од Европската унија и НАТО. Достоинството е повисока плата, повисок стандард. Ово зашто колегата Спасеновски зборува, јас не сум ги видел тие анализи, меѓутоа сега ми се предочи сликите на десетици илјади возила кои што само овој викенд ја поминаа македонско-грчката граница и во двата правци. Значи дека ние апсолутно немаме проблем со како македонци и грци. Не знам кои се тие во Грција кои што сметаат дека 60% овде дека се муслимани, нивно право е ако така мислат, меѓутоа факт е дека ние немаме никаков проблем со Грција во смисла да отидеме таму, да бидеме туристи, дури и да инвестираме. Има доста наши луѓе кои што таму работат и заработуваат и обратно. Грците доаѓаат во пограничните места, од тука се снабдуваат со основни намирници, да не зборуваме дека користат и многу други, што значи дека анимозитетите се надминати. Ако сакаме Македонија да биде достоинствена држава, таа што поскоро треба да ја интегрираме во Европско ниво НАТО. Настрана сите други укажувања дека сме горди македонци, тоа никој нема да ни го земе. Мене, моето чувство, никој не може да ми го извади. Тоа не е цел нити на преговорите, нити на евентуалниот референдум, нити било што друго. Ние секогаш ќе бидеме тоа што сме. Прашање е дали ќе се интегрираме или ќе останеме слепо црево на Балкан сега во време кога сите веќе отидоа напред. Една Црна Гора, стандардот се зголемува на дневна основа. Ние за жал сме далеко од тоа. Мислам на она што го рековте, за достоинството го подпишувам со две раце, дони дел кој рековте за тоа да го направиме, треба да влеземе во ЕУ и НАТО. А кој јал не тера тоа да не го направиме без до сега да не го направиме? Еве политичките елити кои што без контрола можат да владеат. Па ние ги бираме, ние ги бираме за да. И јас и вие отидовме гласавме за едните или за другите, не е битно. Значи тоа достоинство ги бираме. Значи тоа достоинство се гради без ЕУ и НАТО. Правна држава, борба против корупција, владење на право и ред други работи, солиден образовен систем. Например, погледнете и последните анкети на друга телевизија, да не е премеса овде не за ЕПП, најдобар министер оценета министерката за образование. Да. Така ли? Да. Па, не, кој... прв е министерот за надворешни, па за внатрешни, па за образование. Па кој гјал сега таа ја менуваат, ја носат на во друго министерство? Зашто не остава да продолжи, бидејќи добро работи? Мислам, дали, и тоа е достоинство. Значи, и ред други работи, значи, достоинството требаше да се направи за овие 27 години. Пак ќе речам сега, јас, бидејќи 27 години и кусур, јам живеено во Словенија и се научив, работи да ги гледам згодовински, би рекле, словенците, историски. Значи, едно се надоврзува на друго. Сите сме историски детерминирани. Јас кој Македонец не почнувам од 91-а, нити од 44-та, нити од 1903-та. Историја, историски детерминираноста, сите ја носиме во себе. 92 година, кога го отвикарија Тупурковски, политички кога го отвикарија, зошто? Затоа што дојде од Австрија и донесе предлог Република Македонија во заграда Скопје. И тоа беше се, само за меѓународна потреба. И уште у ташната носеше, добро, он и после уште еднашка носеше некои милиарди, тогаш носеше около 800 милиони долари, што грантови, што кредит од Европа. За тоа стои Алоис Мок, тогашен вице-канцелар и министер за надворешни работи. Мислам дека ќе се сложите. Значи, сме ги пропуштили историските, неколку историски шанси. Кога отидовме во Букурешт, вие тогаш бевте пратени, господинот Црвенковски беше председател, имаше политички консензус на ниво на институции. По-добрите примери кога имало успешна кохабитација помеѓу шефа на државата и премиерот на владата. Да, сите тројци. 2008-та. Да, и парламентот. Значи, сведоци сме. Да. Не поминавме. Зошто? Заради грчката тврдоглавост. Се слагам ова што го велите на крајот, последното, не ти го прифаќам аргументот дека грците не познаваат.
Грците не познаваат многу добро. Немаме конфликти меѓу луѓето. Ќе ви кажам, се друг пример, скоро со уште еден случајно што имаме европски пасоши, па не бугарски, бевме во Грција, тиевме да купиме тој мракја за риба, отиде да купиме риба. И од пазар до кај не беше партирано колата, зелавме такси и направише тој од кај сте? И кој вика од Скопје. И тој му вика, абе кажи Македонија не зафркавај како Скопје, како е бакичи, по чист грк. Значи, нема проблем со народот. Проблем е се, македонското прашање му доаѓа феноменално добар жртвени јарец на грчките политички елити, да секогаш го испоставуваат кога внатре меѓу себе се борат за гласовите на граѓаните. Да, но сега има веројатно по-сериозни проблеми. Прашањето што го поставивте до мене за достоинствено решение. Вете, наративот кој што стои, ова е конфликт на идентитети. Мислам, пак јас сакам да видам реални. Наративот кој што стои позади грчката приказна за Македонија, за жал е трагедијата на грците од Малазија, кои се протерани по Првата светска војна, како размена на население помеѓу Турција и Грција. Тие луѓе, маджири, се познати помеѓу македонците во Егејска Македонија, го презимаат македонскиот идентитет како собствен, како свој нов идентитет. И во главном тие се идентификуваат со таа територија затоа што сметат за своја нова татковина, бидејќи ја губат татковината во Малазија. И нивниот национализам, без поради тоа што им се случило, со деценије злоупотребуван, особено од клерофашистичките режими во Грција. Од друга страна, кај нас, целиот историски наратив и 903 и 44 како и вите астопските документи е желбата еден ден да дојде до етно географско обединување на Македонија. Тоа е желбата, така и се отвара. За Илинден на збориме 903, така и јасно, гледате го говорот на Панко Брашнаров беше на првото заседание на АСНО. Е сега суштината е следна. Прво грците треба да се откажат од нивната ексклузивна приказна за Македонија и тој антички карактер и дека тие се директни потомци на античките грци. Од друга страна, кај нас треба да се направи еден голем, многу болен компромис, а тоа е интимно да се откажеме од желбата за било какво етно географско обединување, кое што политичка цел не е, но живее кај многумина наши сограѓани и во таа смисла тоа е еден болен компромис. Ние имавме изјави дека Букурешкиот договор престанал да важи со независноста 91 година. Знаете што значи за Грција дека престанал да важи Букурешкиот договор? Тоа е меѓународен договор кој што е склучен 1913. Оно што ние го сметаме за најголемо зло со право легитимно, грците го сметаат за најголемо добро бидејќи тогаш територијално се проширува. И во таа смисла е исклучително тежок секој конфликт кој што е конфликт на идентитети. Добро. Но како да се реши, само уште една реченица. Како да се реши за да одиме на една година да влада? Да, како да се реши, како што реков, деноминаторот, односно одредницата, не смее понатаму да се користи да завлегува во понатамошни идентитетски прашања. Јас тука се согласувам со господин Пендеров дека и името и идентитетско прашање апсолутно е, тука нема што да се лажем, и тоа е дел од идентитетот, но не смее понатаму деноминаторот да се користи за извлекување и градење на нов идентитет врзан со јазикот, врзан со самиот етнос и врзан со културата, односно традицијата. Верувате дека можеме да дојдеме до решение, бидејќи сите велат дека сме најблиску сега до решение? Јас бидејќи некоја рамка веќе се зборува, верувам, ова што го зборувавме во парламентот да помине со 61%. Зборува професорот Спасов, мислам дека грците нема да прифатат. Јас верувам дека такво решение е можно, не сум сигурен дека до крај ќе испадне тоа решение, меѓутоа верувам дека такво решение е можно. Грците нема да прифатат решение кое што е многу повеќе на наша страна како што беше Илинденска Македонија. За жал, грците, ја не можам сватам тука како се одби тоа решение, како некој станаа против тоа решение, кога тоа решение е врзано со едно од најсветите моменти во македонската историја, но ајде тука да ги оставиме на страна дневно политичките дискусии, кај грците го одбија, но да видиме каде ќе се повлече линијата. Сметам дека постои свест во Грција дека тоа е црвената линија и дека тоа тука ќе оде. Сега само точно каде ќе се повлече таа линија, тоа е всушност предмет на оние финални преговори, премиерот Заев тоа го кажа, она финалните преговори, тие технички прашања, што викаат, не се само технички прашања, него тоа е тоа точно каде поминува линијата во однос на решението, но треба да го видиме што е договорот, па за да можеме понатаму дискутирати. Така. Може да повикам јас во овој момент реклами, па се враќаме назад со финалето да ја искоментираме владата на Република Македонија една година влада. Реклами, па се враќаме назад.
Еве сме повторно назад со 24 анализа. Тодор Пендеров, Никола Дујовски, Александар Спасеновски, Александар Спасов, наши гости. Ајде малку за она што е една година влада. Сега Спасов од вас да почнеме. Завршните чекори се прават на годишнината од владата, предводена од СДСМ. Заев вели дека во Македонија се живее слободно и подобро, опозицијата критикува, граѓаните поделени. Горе дарве. Добро, тоа е и за очекување. Она што е мојата проценка, во однос на тоа дека се живее слободно, ние имавме проблем 10 години, тоа никош не смееме да го заборавиме, на комплетно демократско назадување. И во таа смисла, дури новинарите од повеќе медиуми и оние кои што повеќе симпатизираат владата и оние што се покритички кон владата, признаваат дека барем во делот на слободите, слободата на изразување да ја земе како едно од слободите, односно правата кои што беа загрозени, е ситуацијата во голема мерка подобрена. Она што е важно е што владата постави јасни приоритети, параметри, кои што приоритети беа содржани и во изборната програма на Социјалдемократскиот сојуз, понатаму во програмата за работа на владата и во голема мерка усогласени со нашите меѓународни партнери. Е, сега можеме да анализираме област по област, некаде има поголеми, некаде има помалку успеси. Она што мислам дека е главно ја кочи и е проблем на владата, е слабиот институционален капацитет, односно долгогодишната партизираност на институциите, и тоа кажам искрено не само од една влада, но во последните 10 години стана малигно веќе како се партизира институциите, но тоа е процес во Македонија кој што започнува од 91-ва, особено се засилува од 98-ма година па наваму, значи сите партии учествувале, доведе до тоа да колабираат институциите, понекогаш самите институции да не се способни со потребната брзина, но со потребниот квалитет да ги спроведат владините политики. Во таа смисла, мислам дека и во иднина една од главните проблеми, пречки нова влада ќе биде слабиот институционален капацитет. Она што може да се забележи е големата популярност, се уште големата популярност на премиерот, што е од една страна за очекување, бидејќи тоа го имавме и минатиот пат, нели, со поранешниот премиер Груевски случај, но во оваа ситуација таа популярност на премиерот се обидува, и тоа ми се допаѓа, да ја користи за смирување колку е што можно на страстите и да не ја користи за политички прогон. Ако го забележавте во рамките на дуелот, така беше и настапот на премиерот, нормално настапот на лидерот на опозицијата беше да напаѓа, но тоа е сосема нормално во еден таков дуел. Она што ми се допаѓа, што се надам дека секој еден премиер во Република Македонија ќе го прави, е својата популярност да ја користи за поттикнување на политичкиот диалог, а не за предизвикување дополнителни поделби и тензии. И се надевам дека веќе никогаш нема да сведочиме на такви негативни кампањи за лични дисквалификации, на кои што за жал сведочевме во определен период, во одреден дел од изминатите 10 години. Спасенски. И благодарам на прашањето. Генерално, ќе се обидам една друга перспектива да фрлам на одговорот или на образложението на мојот колега. Се со цел на крај да имаме една, би рекол, појасна, почиста слика околу темата за која што дискутираме. Генерално мислам дека од аспект на време трајањето по формирањето или по составањето на новата влада на премиерот на Република Македонија господин Зоран Заев до денес, искрено како и како личност, но и генерално особено јавноста, сметам дека очекувањата за перформансите на новата влада на Република Македонија, особено во однос на најгорливите прашања, поврзани со економскиот стандард, невработеноста, странските инвестиции, меѓународните интеграции на државата и така натаму, не се на ниво на кое што, значи, резултатите не се на ниво на очекувањата. Сметам дека тоа се должи првенствено на неколку групи на причини. Сметам прво дека граѓаните има високи очекувања од резултатите кои што треба да ги постигне сегашната влада на Република Македонија, особено во светло, и тоа беше подпомогна, тоа беше еден вид на ветер во едра на новата влада, кој што сега гледаме дека се покажа како неповолна, тоа е драматичната, би рекол, тешка, напната политичка криза, долгогодишна, која што траеше во Република Македонија, која што финишираше со составањето на владата на предводена од СДСМ и коалицијските партнери. Значи, прво сметам дека имаше многу големи високи очекувања кои што се причина за ова чувство на
рекол, латентна разочараност која што постои кај граѓаните Република Македонија. Исто така сметам дека тоа ова чувство беше дополнително подхрането и со непринципиелностите кои се случува во процесот на составување на владата и создавањето на парламентарното мнозинство од 61 пратеник наспроти фактот што ВМРО дополнено беше формалниот победник на последните парламентарни избори. Исто така сметам дека политичките ветувања кои што беа давани во рамките на предизборната кампања не се одвесуваа до крај со реалноста. Добро се сеќаваме на ветувањата за драматично зголемување на платите, за драматично зголемување на странските инвестиции и така натаму, гледаме според последните анкети дека тоа си негорливите проблеми на граѓаните Република Македонија. Исто така тоа беше причина за едно директно разочарување на граѓаните Република Македонија. Не можеме да кажеме дека граѓаните се комплетно разочарани, дека довербата е неповратно изгубена, дека легитимитетот е целосно изгубен, тоа не е така, треба да бидеме реални. Меѓутоа факт е дека сериозно начината до вербата и ако треба на крајот да завршам со нешто позитивно за да не биде во овој негативен дух, се сметам дека оваа влада успеа во еден дел да ги поврати колку што може меѓународните позиции на Република Македонија и во овој свет на глобална меѓузависност е исклучително важно и треба се цени и во оваа прилика сметам дека исто така треба се поздрави. Тоа е едно и сметам дека имаме исто така одредени успеси би можел да детектирам во однос на натамошното јакнење на внатрешната кохезија помеѓу сегментите, особено во два дела, во однос на луѓето со различна политичка припадност и во однос на луѓето со различна етничка припадност. Во однос на останатите стратешки реформи, нели на секого му е мило неговото, сметам дека генерално како човек од високото образование, од универзитетот, новиот закон за високо образование кој што беше донесен од страна на собранието, предложен од страна на владата, е нешто кое што го обележува овој мандат, се разбира тоа е важен, но во суштина скромен успех. Генерално, сметам дека она кое што придонесува и независно од фактот што е начнат легитимитетот на владата во сериозна мера, но не неповратно, е фактот што се уште се исклучително стабилни и цврсти двата суштински моста кои што секоја владеачка политичка партија треба да ги надоградува и да влие во однос на нивната стабилизација, а тоа се добрите односи со меѓународната заедница и добрите односи со албанскиот партнер кој што е во секоја влада значаен чинител од аспект на нормалното владење и од аспект на придонесот во однос на побрзата реализација на проектите. Накратко, влада со скромен скор, која што ги доведува прашање очекувањата на граѓаните, но се уште сметам дека, просторот за натамошни докажувања постои. Само кратко да ја прашам, активно сте уште политички или повеќе сте фрлени на науката, на научната? Знаете како, вие оставате политиката не остава вас, така што во овој период сум на универзитетот. На науката сте посветени. Да. Како го коментирате ВМРО, ако може да ја прашам, бидејќи доаѓате на ВМРО покажа новото лидерство. Да, ВМРО како најголема опозицијска партија покажува зачудувачко силно ниво на цврстина, на организираност, на единственост и на решителност многу поскоро од очекуваната да се врати на старите позиции кога беше најпопуларна и најшироко прифатена политичка партија страна на граѓаните Република Македонија. Сметам дека во однос на тоа зборуваат анкетите, зборува активноста на новото лидерство и говори прифатеността од страна на граѓаните. Она кое што е непознато во овој момент, од трите клучни работи една ни е нам позната за ВМРО, а тоа е горе долу кадровската екипираност начело со лидерот на партијата Христијан Мицковски и неговото најтесно окружување, кое што еве гледаме дека покажува добри перформанси и прифатливост од страна на граѓаните. Она кое што недостасува, се надам дека во кратко време ќе го доживе светлото на денот, тоа е новата политичка програма на ВМРО ДПМНЕ, која што треба да е соодветна алтернатива на она кое што во моментот го прави СДСМ, и исто така ВМРО ДПМНЕ треба според мене да натамошно да се труди да ги обнови, би рекол, во одреден период нарушените односи со клучните стратешки меѓународни пријатели на Република Македонија од една страна и се разбира политичките лидери на македонските албанци, бидејќи тие се реалноста која што е дел од секоја равенка при формирањето на владата. Накратко, ВМРО сметам дека многу бргу се опоравува. Република Македонија од минатата година и сега не е истата држава. Би рекол, сосема спротивни се сега приликите во државата.
ако пред години и пол или две имавме заробена држава. Сега имаме држава која што веќе е на прагот на членството на НАТО, силно посекуваме веројатно сите во државата, и на еден посериозен почеток на европските интеграции. Процесите значајно се променија. Да, се ослободивме сите од стегите кои што ги чувствувавме порано, не беше тајна дека тоа на секој чекор се чувствуваше во сите сфери на општественото живење. Тоа сега го нема. Има многу позитивни страни. Доколку гледаме глобално на владата како на орган кој што ги менува приликите во општеството, таа има силни страни, се разбира има и слабости. Тоа се луѓе од крв и месо, тоа се истите луѓе кои што претходно 3 години мака мачеа да се изборат со претходниот режим, денеска се на многу одговорни позиции, притоа носејќи и одредени опашки од минатото, да не речам. Ако ги гледаме ресорите, сигурно има простори да се биде и многу подобар. Меѓутоа веќе беше споменат законот за високо образование, а тука одат и сетот на други закони во сферата на образованието. Столбот на општеството е во образованието. На еден среден рок, доколку успееме вака да се издействува и законот за средно образование и законот за основно, како што имаме закон за високо, може да очекуваме дека ќе се менуваат работите во позитивна насока. Се случија повеќе од 20 посети на високи странски представници. Што заради политичката криза, како резултат на тоа што ни се случуваше претходно, што заради новиот темпо на работа на владата. Исто така, нашите представници се насекаде по светот. Тоа укажува дека имаме една нова политичка култура која што и на домашно ниво се одразува. Ќе го споменам само изборот на новиот гувернер на Народната банка. Исклучително позитивен процес. Успеавме во релативно краток период да најдеме кандидат, професионалец кој одговара на стандардите, да ја води таа итекако важна државна институција. Има и многу други значајни работи кои што се направија во изминатиот период. За мене денеска многу силно влијание ми остави информацијата од Министерството за финансии. Министерот за финансии вели 2017 година сме успеале да искористиме 36 милиони евра од фондовите на Европската унија. Само до денеска, од нова година навака, сме искористили 83. Само така можеме да ги градиме институциите. Нашето земјоделие не може без Европската унија. Нема да биде конкурентно. Мораме што поскоро да ги заздравуваме на овој начин институциите, да имаме професионална администрација која што ќе може да ги влече сите придобивки кои што ги носи Европската унија. Долго време се боревме, односно државата се соочуваше со остатоците од режимот. Не почна на 31 мај минатата година владата. Да се подсетиме на 10 парламентарни групи на ВМРО-ДПМН, да се подсетиме на маката да се смени државниот јавен обвинител, па потоа дојдоја вистинските реформи. Веројатно оваа влада може да се мери по активностите дури кога ќе дојде до нула. Оваа влада не бараме алиби. Меѓутоа факт е дека до локалните избори ние имавме и локални избори во минатата година и тоа ги забавува процесите. Не велиме дека се сјајни никако, далеку од тоа. И има простор многу да се биде подобар. Меѓутоа дека државата е сосема поразлична од лани, така е. Мене сигурно нема да ме прашате, ќе му оставиме простори на господинот Пендаров, но јас ќе ви кажам дека не се согласувам со Спасеновски за тоа дека ВМРО е партија која што е силна и расте. За мене таа партија е се уште во слободен пат. Тие мора прво да го допрат дното за да можат да одат напред. Нивниот лидер денес слушнахме, нема рейтинг николку председателот на државата. А наследи рейтинг од претходниот лидер повеќе од 20%. Спасеновски веќе не е во партијата, ги рече дека е. Но таа партија е многу важна за Република Македонија. Нејзиното однесување во наредниот период ќе биде од исклучителна важност за државата и затоа е подобро што поскоро да се реформираат. Од ова што го гледам и денеска и повикот за овој митинг што ќе биде задутре, тие не успеале да променат ништо во себе во изминатава година. За жал, а тие се клучниот веројатно фактор кој што ќе не води понатаму. Не може се да се сама да го прави. Пендаров, со вас завршуваме кратко. Па се слагам со оно што го кажа ти дека навистина се чувствува слободата. Иако слободата треба сам да се ја земеш. 5 февруари 2015 година во ова студио побарав јавно Груевски фамилијата да си одат. Си ја зеав слободата и го кажав. Да. И слобода, али неоспорно ова е голем. Кај тебе ова. Али ова е голема, неоспорно дека е направена голема во тој правец е направен исекор напред. Со Спасеновски не се слагам дека ако победиш на избори мораш да направиш влада. Бо добро од мене знаеш дека тоа го има во Европа. Последен пример е Јанша. Не победи, направи влада. Не победи. Не прифаќа инаку, СДСМ треба да биде среќно, додека постои вакво ВМРО кој што е сега, начело со актуелното водство, кое за жал се уште е во функција и на еден начин ги злоупотребува, тоа е моје мислење, ги злоупотребува тие 51 пратеник во собранието, во функција на заштита на фамилијата за која
веќе со години, барем ја лично и јавно и со пишан збор, зборувам ова против. Други резултати, ако го слушавте Народниот правобранител и омбудсманот, и на патем денеска се навршува 20 години од формирањето на омбудсманот, надамно сега скоро кажа дека според истражувањата народот, луѓето, граѓаните се плашат од судството. Јас тоа го разбирам, тефтерчето на горде сега го има некој друг. Сега тоа тефтерче само сменило, се сменило во кој го држи. Тоа беше омбудсманот го каже, не го кажувам јас. Значи, некои работи, посебно кога станува збор за реформи, тука владата, мислам дека проблемот е што секоја политичка елита кај нас пред избори, значи, нуди брда и долини. Немаме, нашите политички елити нема во ова држава, со ова економија, со ова економски развој. Јас последните два циклуса парламентарни ги бойкотирам лично. Затоа што не, че одидам на избори, од тогаш кога некој од овие политички елити ќе ми каже, знаеш што, ако гласаш за мене и ако победам, идните две години ја ќе треба да го стегаш кајшот. Дури од третата година ќе почнеме да се... Кај нас сите ни обичават и потоа не... Епа нема, бе. Мораме да завршуваме. Само кратко, да сите со дај ли со ќе не биде или не? Веќе не бива. Кандаро? Аре, ја не сум толку... Ке не биде или не? Мислам дека не. Спасеновски. Мора да бидем оптимисти секако дека ќе биде земјава, ако е тоа прашањето. Да. Мислам дека ќе не биде. Мора да бидем оптимисти, согласувам. Само една реченица да кажем. На вистина има проблеми, но имаме значени поместувања. Секторот образование беше споменато дека за нас од университетите голема работа. Одбраната и враќањето на достоинството на војската го имаме тука. Во земјоделието немаме бунтови на земјоделците, имаме една позитивна политика. Социјалната политика исто така почнува да покажува промени. Она што остави дамка е факт, несреќата што се случуваше во Министерството за здравство со таравари, каде што реформите објективно не може да се спроведуваат, и проблемите во Министерството за правда. Веќе ми довикува. Да, и се надевам дека министерката Десковска, која беше парадигма на успешност, сега како министерка за правда, ми е личен жал. Да. Што заминува од образование, ќе постигне сличен успех како Министерството. Ви благодарам што бевте дел од 24 анализа. Пендаров, Дујовски, Спасеновски, Спасов. Вам почитувани, ви благодарам што нагледавте. Довидување.